како зелена економија, тоа е многу еден чест израз кој што веќе е се опфатен во сите излагања на дали политичките партии, како општество, како граѓани. Меѓутоа, за да разбереме ние каде сме како општество, треба да се подсетиме од каде ова сето потекна, затоа малце ќе се вратам на назад, дека зелената економија е резултат на едни истражувања и прв пат се појавува во 1989 година, која што е изработена во редови на една група на британски економисти во Лондонскиот Центар за еколошко одржлива економија и развој. Од таму понатака, сето тоа се развива и оди во насоки на развојните цели на сите општества и особено во време на економската криза во 2008 година, таа добива некоја нова афермација и во 2012 година на конференцијата на Обединетите нации за одржлив развој се посветува едно поголемо внимание, каде што се напишани целите на кои што би се стремеле овај сите држави. Меѓутоа, ние овдека спаѓаме во делот на помалце развиените држави, затоа што сепак за остварување на овие цели за одржлив зелен развој има своји предности кои што имаат цена на чинење за нивно крајно остварување. Таму има и еден дел каде што има 6 приоритетни подрачја за оние кои што се помалце развиени земји. Тука, како Центар на зелената економија, се става акцент на управување со отпадните води, одржливост и почист транспорт, зелено градење, обновливи извори на енергија, користење со управување на водите и со селекција на отпадот. Таму е фокусирано дека ние спаѓаме во овој дел на превземање на мерки за зелената економија и таму треба да ни биде фокусот. Ние како држава сме далеко од овие, да кажем, остварување на цели. Исто така во последните години имаме доста напори. Јас ќе истакнам дека ние како општество и како граѓани, мислам дека сето ова треба да се потегне од едни регионални центри, односно да потегне како од секој граѓани, меѓутоа главно од општините. Имаме примери за превземање на такви мерки, меѓутоа гледам дека се уште ние заглавивме на прочистување на водите со прочистителните станици, а имаме доста работа во тој дел. Ние како држава, кога ќе ја земеме, сме зелена држава. Значи, треба да работиме на одржување на оно што го има, што веќе го имаме, затоа што голем дел од тоа се уништува. Еве, јас доаѓам од бизнис секторот и како ресурси за работење во одредени суровини за производството и за консумирањето и за понатамошна продажба. Сето тоа треба да го прилагодиме за да биде помалце штетно за околината, а да имаме еден поквалитетен исто така производ кој што на крај би завршил кај секој корисник. Имаме доста работа во однос на ова. Ние сите и како бизнис сектор, како граѓански организации, владини, невладини, само заеднички може да ги постигнеме овие цели. Во најновите препораки на сите светски организации кои што се во овој дел, особено Европската Унија, издвоива многу значителни парични средства кои што ние треба да бидеме паметни да ги искористиме за како
opštestvo i kako vlada i kako organizacije i kako biznis sektor, za da го направиме ништото како општо добро. Затоа што веќе сите тие стратегии и подзелена економија се подразбира да имаме една рамнотежа во општеството за едни заеднички општествени цели. Како што забележуваме како настана енергетската криза, како и последица на конфликтот и нашата земја беше доста погодена од тоа согласно нашиот стандард кој што е во државата. Тогаш сите почнавме да штедиме, да се прерачунуваме со грејните тела, дали на работа, ставање на соларни панели и акцентот беше ставен само на овие обновливи извори. Ние не треба да заборавиме еден момент на дигитализацијата. Значи, дигитализацијата исто влегува една и битна компонента во зелената агенда. Многу сме назад со дигитализацијата. Еве, јас во последно време, пошто бев сум во работната група за Министерството за информатичко општество и администрација, каде што се кројат планови за стратегија до 2030 година, реформи на администрација, каде што влегува самата дигитализација и сето тоа. Значи, секаде е испреплетена ова зелена економија. Јас морам да кажам дека волја се има, планови се има во таа стратегија, меѓутоа меѓуинституционалната соработка не им дозволува за реализација на плановите. Јас викам, добро, ајде доста со стратегии, дајте 10 документи кои што највеќе се употребуваат во државата, ги користиме ние и како бизнес, и како граѓани, ставете ги да ги имаме дигитално. Значи, тука имаме, нема да оди секој, да загадува со своето возило. Има многу компоненти кои што се испреплетени за на крај, дека имаме еден сегмент кој што сме го завршиле. Јас овде искрено ќе кажам дека одговорот од високо ниво на министерствата е кажано, па не може да се разбереме, например, со книгата за матични, каде што е изводот, за ние се уште да го ставиме дигитално. Што за мене, како бизнисмен, е неприфатливо. Значи, видете, ние мора да се издигнеме на само свесност да програмите за развој на оваа држава и за добробит на сите треба да ги бираме како програми без разлика на политичките партии. Значи, самото општество мора да застане зад овие агенди затоа што ние имаме проблемни исцелување со младите. Верувајте, не бегаат затоа што има лошо да живеат во Македонија. Ние имаме најубава храна, каде што беше и потврдено во светски рамки, убава природа, меѓутоа не знаеме да си го сочуваме тоа и за да го одржуваме. Ние имаме проблем со водата и со воздухот, што е елементарно работа за едно општество за живење. Каму ли да отидеме подалеку? Ама мора брзо да ги го фатиме чекорот со времето, затоа што јас еве и претходно ви кажав, ме прашувате за зелена агенда, јас една недела бев во Швајцарија. И викам, леле, како да разговарам по темава? Верувајте, ама што е? Не дека, ние не треба да измислуваме ништо. Едноставно треба да ги примениме некои нормални принципи на живење и сите ние така да се однесуваме во нашето општество. Едноставно треба да се изврши еден притисок од јавноста за политичка волја. Моето искуство, јас милувам да кажам од собствени примери, кажува дека секој еден и граѓанин и политичар кој во моментот, пошто тие се менливи категорија, секој како поединец има деца, така живе и он тука и сака подобра средина. Меѓутоа, ние никако кога ќе се склопиме заедно, дури ни за заедничките интереси, не можеме тоа да го направиме
заеднички. Значи, тоа сме ние феномен како општество. Верувате со секој поединечно кога се разговара, ние сме на таа линија дека ова треба да се направи, дека сме слаби во реализација, дека многу добро тоа го ставаме на хартија. Јас ке се навратам дека во однос на дигитализацијата, па ние сме сега една од топ земјите за дигиталните номади. Тоа се оние луѓе кои што работат стикаде, а каде би живееле, работат преку онлайн. Капацитети имаме, имаме и знаење кое што го бласираме натвор. Затоа што и самите себе не се цениме, па не ги цениме доволно ни другите околу нас. Колку можеме да направиме? Чие и тоа верувајте знае? Дека, видете, ние имаме такви индивидуи, кои што работат за надвор, за овие работи ги прават и ги изработуваат три работи. От вашето искусство, што меѓутоа се ценети надвор и не се доволно платени во нашата држава. Оно што изостанува е ценење на професионалецот. Партиските вработувања со партиските книжки мора да престане. Јас пак ќе се навратам и приеска, сакав да го кажам, истото го кажа во друга форма. Ке да гласаме за програми и реализации. Веќе нека не пишува која партија еднаш кога да направиме еднаш тик, проба да гласаме за програми. Луѓето надвор во Европа ги гласаат програмите од луѓето. Ние сме мало општество, се знаеме меѓу нас, па да, овој го кажа, овој го напиша, овој работеше за тој проект. Таму нема. Не знаат кој го напишал, тој едноставно го гледа дали е тоа добро за средината и општеството во кое што живеа. Меѓутоа и да има реализација. А за да има реализација, мора да постои одговорност. Ја стално од страна на приватниот бизнес викам, овде во оваа држава има само одговорност кај приватните компании. Зошто? Нас е лесно да ни дојде инспекција и ние виднаш кога да ги платиме казните одговорност. Каде што пишува и жалбата, него одлога извршувањето. И тоа е единствено само пракса. Нека биде, значи и треба да биде така. Меѓутоа, ова да важи и секаде, и секоја институција. Еве, јас моментално сум и како председател на Совет во Институтот за стандардизација и како Совет, па ги гледам од страна и таму како функционираат работите. Далеко од она што е, како приватен сектор да кажа, пошто сум вклучена и во многу работи. Јас ви кажувам, секој поединец кај нас има визија, секој се служува дека тоа треба да биде инклузивен процес, кој што ќе биде во усред за добробит нели на целото општество и сето тоа. На крај кога ние ќе ја склупиме таа куцка од сите, не може да ги потуркаме работите за да се завршат. Значи имаме индивидуалци кои го поседуваат знаењето и професионалци во својата професија од едната страна, оние кои што треба да го држат системското знаење и да го спроведуваат се всушност партиски вработувања, ако добро ја разбрав, политичката воја еднострано отколку да биде значи ја има како за... поединец кога онди ќе се спати јас ви кажувам колективно... да јас ви кажувам ние сакаме вика како министерство ова да го направиме и да ги ставиме дигитално документите, меѓутоа немаме соработка со институцијава затоа што таму не знам која партија, па не знам што зашто овие партиски се вработени, не знам, взимаат по 500 динари за документов, кој што е јавно по... Мислам, како ви кажам, ние сме во зачаран круг, а прости се работите. Сепак мислам дека е волјата во прашање. Да, волјата е во прашање и волјата секако дека... Да, извинувам само да додадам една реченица која што ми е во поентата. Зошто? Затоа што на крај пак завршуваме на собствени приоритети. Значи, тргнуваме од личното, треба заеднички тоа да го направиме, пак закачуваме кај оние собствени и лични приоритети во однос на работите. И мислам дека тука не е главниот проблем, а не дека не знаеме, немаме волја по националната развојна стратегија, пошто учествувам во и во тој дон... Прво е ставена зелената агенда. Меѓутоа и таму се објасни не е зелено, дека треба да е парков само зелен, има тука нитки, нели, во Сведа е вклучено и во сите овај ресурси за на крај да го добиеме онај паметен, исклузивен и одржлив раст. Јас бев на дебата
во врска со националната развојна стратегија, како што беше ставена зелената агенда како приоритетна, и таму беа сите политички ентитети, значи од академската заедница, бизнес секторот, политичките партии. Верувате дека на тој состанок во Александар Пала се одржуваше последно, а имаше и расправи во собранието овие денови со комисиските, овај со комисијата. За главните точки и насоки сите беа на иста линија. Во однос на зелената агенда. Значи сите се сложи. И тоа на крај после кога се ставаат, нели, по точки и сите работи, малце, нели, меѓутоа за главните насоки каде треба да оди државата, сите беа на иста линија. Јас верувам дека може и мислам дека треба да не ги надминеме веќе сериозно таквите бариери кои што се за општо добро, значи има простор за личен развој, она што е за личен или просперитет и интерес, меѓутоа, како што рековме, сите сме заедно во тие и сите би го имале бенефитот во однос на тоа. Ќе се навратам пак на ета дигитализацијата како главна точка во тоа. Ние, реков, треба да тргнеме и како поединци, како општини на регионално ниво. Еве, секаде веќе надвор, не знам каде нема, освен кај нас, овие дигиталното вадење на картичките за јавниот превоз. Мислам, сушто не тргнеме од една таква работа. Затоа што имаме поголеми проблеми со јавниот превоз, предпоставувам. Добро, навлегувам. Сакам да кажам и онлайн да се купуваат картите, дали за меѓуградски, дали за скопскиот овај јавен превоз. Значи, ние мора да ги поставиме веќе еднаш кај тие дигитални машини, да би мора да почнеме од никаде. Во сите стартапи и иновации е исто испреплетена ова зелена агенда. Пак ќе ги спомнам фондовите кои што мора да се насочиме да ги искористиме и во предпристапните овај приговори. Јас бев лани во Брисел на конференцијата каде што беа презентирани тие фондови. Јас стварно морам да кажам и во влада кај нас кажав зашто немавте представници од владата, затоа што беа посебен дел за владени институции, за иновативните, посебен дел за невладините и приватниот бизнес. Таму има многу одлична соработка на меѓурегионална. Еве сега за Западен Балкан ова може да го искористиме. И оние кои што ги добија како првите награди и најголемите пари, беа соработка помеѓу шпанците, италијаните, германците и заедно неколку градови ги прават тие проекти за воведување. Дали селектирање на отпад, дали правење на проект типа едноставно заеднички. За едно решение кое што го поставуваат во тие градови. Мора да се научиме малце да соработуваме со сите за да и ние искористиме во преку Македонско развојната банка. Да, има искористеност, пошто аплицираме преку Европската банка за обнова и развој, преку нашата развојна банка, така да се достапни и компаниите доста ги користат. Да. И треба да ги има и уште повеќе. Да, и релативно лесно се доаѓа до нив. Да, се направија доста изчекори во однос на документацијата, во однос на аплицирањето. Се користат, меѓутоа, ние како бизнес бараме поголем обем за повеќе средства во однос на тоа. Јас се веќе ви кажам една обратна. Ние малце сме и како, не знам дали ќе се служите со мене, меѓутоа и како народ, тешко ги прифаќаме новите работи. Така, малце ни треба повеќе време за да се прилагодиме. Еве, имавме нов закон за во однос на оваа зелена економија, каде што се забранија пластичните кеси. Имаше едно десетина компанији кои што ги произведува, и кај нас е добро да се од страна на бизнес аспектот
заради планирањето на времено, со време да се каже дека тоа за две години имате период на прилагодување, каде што место пластични би произвеле хартиени киси, да се прилагоди производството, да не се изгубат работни места и сето натаму. Од наша страна, да кажам, и од компаниите, се бунахме зашто ке нема работа, се даде период на прилагодување, меѓутоа знаете како ние сме, кога ќе дојде тоа на крај, па ајде сега да го одложиме. Ето така, така ќе правиме работите, а две години веќе го имаме како таков, али добро. И наоѓаме разбирање и се одложува. Затоа сакам да кажам во однос на навиките, како сега без кисата, на крај сите си имаме сега турбичко околу да. И пред пазарање. А тоа е секаде присутно во Европа, не е новитет. Малце ни треба време. Или, како јас со кола не можам да застанам тука да влезам во продавницата. Мислам, видете. Значи, собствените навики треба да ги смениме за да дојдеме до крајната цел. Значи, ние секој како поединец. Или во советите за зелена економија, како прво е планирате го патот како да стигнете таму. Да биде пократок, нели од каде да оди и како. Ние не, значи палиме кола до таму треба и тука нема паркинг, па ти се не па зошто бил 200 денари, и некој ме прашате, јас ке ставам 1000 денари сега од центарот, па нека се растерите малце и да се научиме да одиме малце пешки. Меѓутоа, да не заборавиме... Ке најдат врски во паркингот и ќе земат картички кои што ќе поштат 200 денари. Значи, све можно е кај нас, и па тоа е проблемот на одговорност. Меѓутоа, ние треба да направиме паркинг. Ако биде така, треба да имаме во околина паркинг. Значи, треба да се направат услови за тоа ние да ги створиме новите навики и така да се однесуваме. Ако викаме водите точаци, треба да има велопатеки. Така е. Веќе го и нашавте, може би не сакајќи прашањето, на кој се начин може да се злоупотребат зелените партии и дали тоа се прашања кои се директно поврзани со нив или пак се за некои други поинакви политички цели? Во контекстот за кој што се ја зборувавме и за политичката воја, за политичкиот консензус и за некој пониски нивоа на власт, да речеме, еден кога зборуваме за злоупотреба, доколку тоа е дозволено, и секој ќе ја прави. Дали е во однос на зелените остварувања или во било што, или во паркингот со картичките. Значи, ние како општество, ако го дозволуваме тоа, а така ќе биде. Нашите кои што живеат во одредени држави каде што имаме селектиран отпад, тие го селектираат. Овде ка не мора, па го ставаат на исто место. Значи, самото општество ни дозволува така да се однесува. И секогаш го викам тоа. Ние треба да ставиме одговорност и ред дека не може и дека колку и тој закон, и стално се осврнуваме, ама немаме законско решение. Па добро, ние ќе го направиме, исто и на хартија. Значи, колку и да е тоа лошо законско решение, ако важи за сите подеднакво, не може да биде лошо. Секое законско решение е добро кога е еднакво, подеднакво за секој граѓанин на оваа држава. Значи, ние редот само може така да го доведеме. А не дека нас не дозволува само... Па секој фрла, па и јас ке фрлам. Во однос на селектирање на отпад, спуштиме да кажеме дека ние, како компанија и увозници, плаќаме за увоз на... При секој увоз имаме. Од кило плаќаме за хартија, колку, или пакувањето, и плаќаме по кило за електронски отпад. Огромни суми се плаќаат. Каде одат тие пари? Тие ги собираат колективните собирачи. А тие пари потоа треба да се потребат во општеството за цели на екологијата. Дали имате увид во тоа дали се употребуваат или не? Стално ги бараме тие затоа што има ценовник кој што се прави од страна на Министерството за екологија. И таму има листа на фирми кои што се увозници кои што плаќаат. Ви кажувам дека има и листа на увозници кои што не плаќаат.
Значи, пак не сме ставили сите во системот. Тоа се сериозни суми на пари. Еве, ја знам компанија која што плаќа 500.000 евра годишно. Мислам, тоа е сериозна сума на пари. А каде одат тие пари? Што видовме од тие плаќања? Ние сакаме, значи сакаме да допринесеме, допринесуваме преку тие давачки кои што се ставени од страна на државата, меѓутоа треба да ни се даде и отчет каде завршиле тие пари и што е направено со нашите пари. Дека според европските истражувања, недовербата во институциите доведува до зголемено работење на сивата економија, направање на тука влегуваат и дезинформации и злоупотреби. Значи, ние треба да си изголемиме довербата кон институциите, за тие потоа да можат да ги превземат конкретните мерки на оние кои што шират. Дали злоупотреби се прават во било која сфера, дали се дават дезинформации, дали се работи на црн. Малку позитивно да размислуваме, еве, зборувавме за обновливи извори на енергија како еден од приоритетите во кои што државата наистина вложува, зборувавме за нешто во кое што треба да се вложува, како што рековте, тоа е дигитализацијата. Според вас, кој е она клучната или кои се клучните приоритети, еве, долгорочно да размислуваме, во кои што треба да се вложува во наредните 10 години? Вака, пошто ние милуваме да кажуваме ништо, ама не до крај, за да така бидеме разбирани, епа вака е супер. Значи, кога ќе кажеме обновливи извори за енергија, ние сите се свртевме кон слончевите панели. Јас ќе ви кажам една, да, ветерниците са посебна работа, ние ветерот и сонцето не го добивме со кризата, го имавме предходно, тоа што не бевме спремни со години назад, тоа е до нас, пак, нели, заклучуваме дека е до нас и секогаш ќе биде така. Меѓутоа, ширењето на ставање на соларните панели за да се приклучите во мрежата на инфраструктурата во државата има еден голем прашалник, една нота која што не излегла да ја кажат точно колкав е капацитетот на мрежата за да може да ги прими тие. Пошто баравме закон кој што се промени и се смени со големија капацитетите, порано беше до 4, сега до 8 мегавати, не ме факите за повеќите точно, не сум експерт во енергетика, меѓутоа во глобални рамки ќе знам работите, пошто сум учествувала. Ние викаме да, ќе ставиме над нашава компанија панели кои што ќе ги користиме за собствено, меѓутоа имаме вишок и ќе ставиме во мрежата нивна, нели, за да има и не се увезува. И па приклучок не може да добиете. Затоа што тука капацитетот не поддржува. Затоа викам, треба работите да се прават концизно. Ако зборуваме, едно е соларната, друго се ветерниците. Ветерниците може да се постават, тие директно влегуваат во систем. Меѓутоа, јас на крај пак ќе речам. И која држава дозволува вие да не плаќате сметки за струја, па да сте комплетно независни? Затоа ја барам стратегијата, како и граѓанин и бизнесмен, до кој капацитет ќе прима мрежата за да се прават овие работи за влегување? Да го имаме сегашниот, развојниот за војднина, е ние треба да тргнеме од темелите, секогаш од темелите за една работа, за да потоа зборуваме нешто треба да направиме. Значи, без имање на податоци, вистински, не може да ги правиме за вистински развој понатаму и во ниједна работа. Ако ја немаме аналитиката точно. Значи, треба прво некои да почнат да платјат струја, па после ние да го решите. Значи, сви треба. Колку имаме приклучоци, каде? Колку трпи мрежата за нови приклучоци? Така? Така. Па ние, викаме, ние го имаме ова, е може да надградиме до тоа. Ама тие што не плаќаат струја, прво тие се најголеми. Ама ја не знам кај е проблемот за да ја плаќаат струја. Пак е волјата, да? Само сакам да... Значи, све треба да го имаме и капацитетот на целата инфраструктура. Затоа што, мислам дека 1000 барања чекаа за дозволи за приклучување. И малце, не е само во инвестирањето,
Значи, отворени се фондови преку банките, преку Европска банка за обнова и развој, преку нашите комерцијални банки, за кредити кои што одма се одобруваат за ваквото инвестирање. Меѓутоа ви кажувам, да, тоа е еден дел, али другиот дел за добивање, за приклучување на мрежата е веќе друго два. И тоа друго два треба да го да не пишеш приоритет за решавање. Да, малце треба нели по-широко или околу собирање на отпадот, ние викаме да, плаќаме, зошто не ги покачивте цените, ние треба повеќе да добиеме тоа со поголемото плаќање. Сакаме да видиме во ред, плаќаме повеќе, каде отидоа парите, што добивме повеќе? Не ние како собствено што плаќаме, меѓутоа општеството што добива повеќе, веќе кога ја имаме таа такса за еколошка такса. Така да, многу сегменти се, начално имаме капацитети за да правиме и природни ресурси, значи, и волја за инвестирање, може многу да се направи и само треба да има волја од сите. Во однос на храната и вложувањето во земјоделието и поддршката е многу битна компонента за развој на зелената економија, особено во органската храна за нашето подземје. Како што гледаме, сите сакаат да седат во канцеларија и да работат од таму, меѓутоа се врати времето кога ние треба да се осврнеме на она што секогаш сме го имале како една најквалитетна суровина и компонента, тоа е храната во наша држава. И тука мора да ставиме што поскоро многу поголем акцент, затоа што многу брзо може да ги видиме бенефитите од тој развој.